Добро вечерва емисијата 360 степени на Алсат. Вечерва ни гостува подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски. Има два типа на случаи кои што се поднесени од СЈО. Едни кои што да многу брзо и едни кои што да многу споро. Оние кои што се во коалиција и договор со Зоран Заев, таму судијата заборава по 3 месеци да закаже рочиште, па почнува од почеток. Оние кои што не се во договор со Зоран Заев, се тераат маратонски рочишта, како ова што го спомнавте од ТНТ од 12 часа, па утре пак се закажува рочишта, немаат време луѓето да спијат, камо ли да се спремаат. Може ли да е друга тезата, дека таму каде што се уште има влијанија, има очигледно такво, на структури кои што се под влијање на ВМРО ДПМН и особено на ДУИ, може да сметаат на одолговлекување на процесите, а овие другите не. Она што можеме да го видиме во судството и обвинителството во моментов е дека СДСМ има воспоставено, или ако сакате делови од СДСМ, да не генерализирам цела партија, има воспоставено целосна контрола врз судството и обвинителството. Впрочем, тој да, кој што... Не помина нивниот кандидат за член на судскиот совет во собранието, а помина, например, тој на ДУИ. Да, ама... Така воспоставуваат контрола. Во другиот избор кој што беше паралелно, помина другарка на Заев, па вака добро прашање како другарките успеваат да се најспособни таму да ги изгласаат судиите. Бидете на Алсат, интервјуто со Николовски почнува за кратко. Гледате 360 степени. Гостинот во вечерашнава емисија Александар Николовски, подпредседател на ВМРО ДПМН, е деновиве актуелен со тужбата за клевета што против него ја поднел премиерот Зоран Заев. По широкиот контекст е поврзан со случајот рекета, потесниот со изјава на Николовски дадена пред околу 4 месеци. Премиерот Зоран Заев и подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски ќе се соочат на суд по тужбата што Заев ја поднел против политичкиот опонент. Повод за тужбата е изјава на Николовски за телевизија Алфа дадена пред околу 4 месеци. Некаде пред две недели споменав дека вкупната сума на побарани и изракетирани средства надминува 20 милиони евра. До сега никој ова не го демонтираше, што значи дека рекетиран е повеќе од еден бизнисмен. Рекетирани се многу бизнисмени и побарани се многу пари. Тоа е операција која што не може да ја завршат еден или двајца луѓе. Тоа е операција која што е добро осмислена од врвот на СДСМ, координирана лично од Зоран Заев и понатака управувана на целата држава. Затоа е потребна и кривична, но и политичка одговорност. Николовски, кој тужбата од Заев ја обелодени вчера на пресконференција, кажа дека ја толкува како притисок врз опозицијата, но и дека нема намера да се извини. Ниту планирам да се извинам. Ниту планирам да се повлечам, ниту да ја свиткам кичмата, затоа што тоа не е дел од мојот карактер. Особено не кога ја говорам вистината. Ќе одиме на суд. Зоран Заев со најскапиот адвокат во државата, може да покани и некој друг да го застапува, јас сам. Тој со најскапиот адвокат во државата и против вистината, јас се бранам сам и со вистината. И ќе победам затоа што ќе победи вистината. Во писмена реакција од СДСМ порачаа дека вистината ќе се докаже во судска постапка. Николовски го обвинуваат дека глуми жртва и дека продолжува да шири лажни вести, бидејќи апелацискиот суд му ја одбил жалбата против пресудата за клевета во случајот со братот на премиерот Вице Заев. На почетокот на годинава Вице Заев го тужеше Николовски дека јавно го наклеветил со тврдењето дека тоа е главен бизнис фактор во државата и дека неговото семејство ги добива сите главни бизниси. Интенција на оваа тужба беше да се пушти порака до сите чинители на јавниот живот, пред се политичарите, па и вас новинарите, да нема спекулации околу креирање на одредени неодредени политики со цел да се оцрнат луѓе со кои што се нанесуваат на уместива штета. Основниот суд 2 тогаш донесе пресуда дека Николовски го наклеветил Вице Заев, но го одби барањето за надомест на штета од 30.000 денари за нарушени чест и углед. Апелација ја потврди пресудата. Рековме во студиото на 360 степени е Александар Николовски, подпредседател на ВМРО ДПМН. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата. На што го темелите ова ваше
тврдење во изјавата која што е конкретниот повод за тужба од премиерот Заев, за тоа дека били изрекетирани повеќе од 20 милиони евра, мислам дека велите. Па тоа што јас тогаш го кажав, тоа за информација на јавноста беше во текот на месец август оваа година. Најпрво кога бев во посета на Струмица и на Струмичко, имав една изјава на почетокот на август во која што кажав дека според нашите информации не се работи само за еден бизнисмен, да го имаме контекстот временски. Во тој момент се зборуваше само за рекет во смисла на Јордан Камчев и Катица Јанева беше се уште на слобода. Притворот на Катица Јанева дојде нешто подоцна. И кажав дека според нашите сознанија се работи за поети бизнисмени кои што се изрекетирани, што времето го докажува. И кажав дека побараната сума е преку 20 милиони евра, што исто така времето го докажува од бројни искази кои што ги видовме во изминатиот период. Имате ли... На тоа немаше никаква реакција од СДСМ. И после некаде 20-тина дена на верскиот празник Голема Богородица дадов изјава дека 20 дена никој не ме демантирал, што само потврдува дека е вистина. И она што последно го очекував е дека премиерна држава, макар да е Зоран Заев, значи најмоќната политичка фигура во државата и воопшто веројатно најмоќната фигура, се решава на суд да оди против политичар, односно против мене во својство на подпредседател на главната опозицијска партија. Значи, ние ако стигнеме како политичари да ги решаваме политичките неразбирања на судови, не знам кај ќе стигнеме и не знам за втор премиер, нити во регионов, нити во Европа, кој што вториот човек на опозицијата го дава на суд. Таков јас не познавам. Замислете, например... Никола Гуревски не беше таков? Па видете, за тоа време и имаме и сведоштва, можете да ги видите, во тоа време направивме измени на законот за клевета, баш заради таквите лоши практики со кои што јас не се согласував, јас никогаш не сум го тужил за клевета, сум имал 100 поводи да го направам тоа, нити новинари, нити политичари, збор сум дал дека никогаш нема да го направам тоа и во собранија бев еден од луѓето кои што работеа на измени на законот за граѓанска одговорност и клевета. Николовски, факт е дека и судот во Страсбур вели дека политичарите, особено на волку високи позиции, мораат да бидат подготвени да покажат капацитет, поголем капацитет, за да издржат критика во јавноста. Но, од друга страна, и самиот сте свесен дека слободата на изразување сепак не е безгранична, не е абсолютна. Не е. Во однос на судот во Страсбур, јас во одговорот на тужба на вице Заев, цитирав две практично судски пракси од Страсбург, кои што одат целосно спротивно на судските пракси кои што ги имаме во Македонија, тоа е дека јавните личности мора да трпат повисок степен на критика. И, исти и дополнителни, ќе цитирам, да не ги откривам сите моја дутиза на суд и во одговорот на тужбата на Зоран Заев, ќе цитирам и одлука на судот во Страсбург, која што се однесува на висок функционер на СДСМ, кој што откако ги изгубил двете инстанции на основен на апелационен суд во Македонија, отишол во Страсбург и добил. И сакам вака да видам, ти е интересно за мене како Зоран Заев ќе одговори на тоа како кога тие беа опозиција беа едни јаршини, а сега кога се власт се други јаршини. Но кажав и вчера во пресконференцијата, јас не им се плашам. Знам зашто Зоран Заев го прави ова. Го прави од две причини. Прво, очигледно тотално изгубил фокус и се занимава со крајно небитни работи. Можеше да излезе на пресконференција, каже ова што Александар го кажа не е така, затоа што фактите се тие, тие и тие, но очигледно фактите не се на негова страна. И второ, веројатно има некоја екипа околу него која што му велат, шефе, уживај, ќе го тужиме, ќе го добиеме на суд, очекувано согласно на тоа како го контролираат судот, и после тоа ќе кажеме дека ти немаш ништо со рекет, затоа што основата на мојата изјава е рекет, а Заев бега од рекет како ѓаволот темјан, затоа што рекет него целосно го сруши во моментов политички, а во иднина ќе го руши и правно, затоа што рекет завршува кај него. И тоа ќе го дозна јавноста во период кој што следува. Вие квантифицирате во таа ваша изјава една сума, велите 20 милиони евра. Сепак зборувате за конкретна сума. Да. Имате ли докази, документи, тоа да само, го докажете? Само соберете од тоа што е досега јавно познато. Тоа е колку пари му биле побарани на Јордан Камчев, колку пари му биле побарани на Силјан Мицески, колку пари биле побарани од струшките бизнисмени, колку пари биле побарани од одредени други личности кои што беа спомнати во рамки на досегашната истрага и искази
за рекет, од онаа што го знаеме сега, да не зборувам за рекет 2, да не зборувам за аферата вирус, да не зборувам за бизнисменот кој што е притиснат. Да, што е рекет 2, оти во јавноста сега различно рекет, се подразбира под истото име. Едни истрагата за меѓународен сојуз ја сметаат за рекет 2, вие мислам дека сосема друго сметате под рекет 2. Рекет 2 е исказ на македонски бизнисмени, кој што каже уште пред неколку месеци дека биле предмет на уцена од лице кое што е вклучено и во рекет 1 и кој што им барал соодветна парична надокнада со цел нивната компанија да може да добива редовни исплати од Фондот за здравство и исто така после тоа им барале соодветна парична надокнада кога решиле да ја продаваат компанијата, се работи за министерот за здравство и се работи за директорот на Фондот за здравство. Да е интересно, досега никаква реакција не сме виделе од никого, барем една истрага да направи, па да рече еве ако не е така, не е така или ако е така да се тоа процесуира. Така што сите овие скандали во низа, јас се плашам дека сумата ти е и повисока од 20 милиони. Јас тогаш кога ја дадов оваа изјава, значи летото оваа година, бев дошол до тие сознанија. Но се плашам дека кога ќе излезат сите работи во јавноста, а ќе излегуваат и во следниот период, може би сумата ќе е далеко повисока од 20 милиони евра, што само покажува на кое ниво отиде корупцијата во држава, управувана директно од врвот на власта. Вашиот лидер на 11 септември, мислам дека на пресконференција, покажа една папка со документи, за кои што рече се дека се документи поврзани со истрагата во случајот рекет. Најави нивно објавување во случај работите да не се движат во насока во која што тој рече дека очекува да се движат, но до ден денес ништо од тоа не видовме, ништо не е објавено. Зошто тактизирате? Има документи кои што се доставени до нас од Сиркачи. Верувајте на многу луѓе кои што работат во институциите, им е преку главот прекривање на криминалот и решаваат на тој начин да дадат придонес во битката за сузбивање на корупцијата. Тие документи, барем она што сум можел јас да го видам, говорат за далеко поголема инволвираност, лично на Зоран Заев и луѓе околу него, од ова што сега е познато во јавност. Имајте предвид дека судскиот процес почна во судот, ние се уште даваме шанса на правосудните органи да сите овие факти, затоа што истите ги имаат и тие, ги презентираат во судот. Доколку не го направат тоа, а како што ми стои сега, мислам дека нема да го направат, за многу брзо, која велам многу брзо, мислам на недели, не на месеци или години, ВМРО-ДПМНЕ ќе биде приморано да излезе во јавност и да ги презентира истите. Видовте дека и главниот сведок во рекет Камчев демонтираше вмешаност на премиерот Заев. Па, она што е неодговорено прашање во јавност и кое што еве сакам да е провокација до Зоран Заев од оваа емисија, може и за ова да ме тужи, а може и во постојнава тужба да го дебатираме на суд, а мислам дека прикладно ми било да го издебатираме во јавност, е дали на вистина тој пријавил. Затоа што оној наратив кој што тој го гради е дека пријавил за случај од рекет во јавното обвинителство за гонење на организиран криминал. Па ако на вистина пријавил, би било добро да ја видиме пријавата, затоа што за информација на јавноста, кога одите во обвинителство да пријавите одреден кривично правен настан... Мислам дека е тоа познато, знам на што алудирате, нема писмена трага, веројатно, такво нешто. Па, ако нема писмена трага, сега, јас сепак би му дал шанса на Заев да тој одговори. Ако нема писмена трага, значи не пријавил. Затоа што, сега зборувам правнички, било кој човек кој што оди во обвинителство да пријави било каков кривично правен настан, за тоа соодветен јавен обвинител зема белешка, му дава копија на него, која што ја подпишуваат и соодветниот јавен обвинител и лицето кое што пријавува, и после тоа се разбира и истражува дали има основи, дали нема основи и така натака. Ако на вистина Зоран Заев пријавил, тогаш тој треба да има копија и треба да извади да покаже, да рече еве пријавив тогаш тогаш. Но се сомневам дека пријавил и мислам дека се работи за еден невешт пиар, еден невешт маркетинг од луѓето околу него да пробаат да го исперат за оваа работа, но мислам дека му направија лоша услуга, но, и само мислам, го дозаглавија. Да, и мислам дека, дека исти тие советници да му велат да поднесува тужби против мене. Јас да би бил на негово место, би си ги сменил советниците за однос. Не сакам да бидам адвокат на Заев во никој случај, но мислам дека има изјави и од државниот обвинител Јовески, и од обвинителката Русковска, дека имало средба, состанок на кој што премиерот прашал како да постапи, состанок кој што се смета дека е состанок на пријавување на случај. Има ред. Значи, може вие и на улица со обвинителот се најдете, се направите муабет, ама не е тоа редот.
Тој тврди дека тој да. Го пријавил да. Овој кривично правен да. Настан. Ако го пријавил, мора да има белешка да. За таа работа. Бил советуван од Рускоска, сведокот да дојде и тој да биде подносителот на кривичната пријава. Тоа е прва работа. Втора работа, уште една провокација. Дали Зоран Заев ќе сведочи во рекет? До сега не сме го виделе дека е поканет да сведочи, а некако нити самиот еве не се нафаќа да јавно понудиве да сведочи. Зошто? Не излезе во јавност, еве утре, и да каже, јас би сакал да сведочам во случајот рекет, кој што се случува сега, и да кажам што знам. Но тоа не е негова работа, знаете, дека тоа е работа или на обвинителството, или на одбраната, еве, да, кажем, да понудат сведоци. Обвинителството не сака да го викне затоа што им ја страф. Очигледно е. Државниот обвинител во оваа држава, по нашиот устав, го именува Собранинското мнозинство. Секогаш. Страф ме дека може да го разреши. Овие кои што се жртва се уплашени за тоа што е власт. Од позиција на најмоќен човек во државата, мислам дека треба да излезе и да каже, јас би сакал да бидам сведок во рекет и да кажам што знам и како знам. Ама мислам дека не го прави тоа затоа што многу лесно сведок може да оди во обвинет и затоа се обидува вака да се испере, мене ми поднесува тужби, да прави пиар дека тој пријавил, а не пријавил и да не се појавува во судскиот спор. Николовски, до сега не видовме материјален доказ или трага која што води директно до Заев. Освен еве вакви некакви индиректни укажувања на тоа дека може би тој на некаков начин бил поврзан со тоа, но нема ни еден материјален доказ кој што води до премиерот. Бидејќи претходно рековте дека не сакам да прејудицирам, сепак тоа е работа кажав на судот и на обвинителството, но мислам дека има такви материјали. Еве дека да застанам тука, мислам дека има материјали кои што водат до него. Добро. Вие сте подпредседател во партијата, чиј фокус се теми поврзани од надворешната политика. Тоа е точно, нели? Па не би се ограничил само не. На тоа. Секако добро, дека имате таков бекграунд. Имам да. Интерес заради минатото, но активно работам во партијата на сите сектори. Не, повеќе ми е како вовед во следен сегмент од интервјуто во кој што сакам да разговараме малку за теми кои што или се внатрешно политички, а се поврзани со надворешната политика или се надворешно политички. Едно од прашањата кое што е актуелно денуве е законот за одбрана или предлог законот за одбрана доставен од владата во собранието, кој што според изјавите и на ваши пратеници и на представници на лидерството на партијата, вашата партија не е подготвена да го гласа поради тоа што армијата во законот се именува како армија на Република Северна Македонија. Вие вчера поднесовте ваш предлог на закон, практично тоа е истиот владин предлог закон, освен именувањето на армијата како армија на Република Северна Македонија. Овој вовед го правам, за веднаш да ве прашам, нели е тоа во контрадикција со еден ваш друг став, а тоа е на вашиот став дека може би треба да се оди на предвремено ратификување на членството на земјава во НАТО, бидејќи логичното прашање е тогаш на која земја предлагате да и се ратификува предвремено членството, ако тоа не е Република Северна Македонија. Неколку сегменти има во прашањето, ќе се обидам кратко да ги офатам сите. Прво, заради јавноста, мислам дека ќе беше коректно да сада сама пристапеше до нас пред да го понуди законот и да го издискутираме затоа што се работи за двотретински закон. Имаме еден знам, позитивен пример од такви консултации имало од како беше доставен законот внатре. Еве морам да истакнам еден друг позитивен пример, а тоа е дека во безбедносните реформи ние имавме интензивни разговори во период пред да бидат поднесени законите. Како се имплементираат е друго прашање, односно се имплементираат лошо и мислам дека е грешка на актуелниот директор на АНБ, што една шанса која што имаше историска на консензус општо околу најчувствително прашање во државата, особено во Македонија, а тоа се безбедносните служби, ја прокоцка и отиде во партиска политика и мислам дека тоа е неповратно изгубен капитал за него. Но да не дефокусирам. Во однос на законот за одбрана, она што е прилагодување со НАТО, ние секако дека го поддржуваме и кажавте и сам, дека ние поднесовме практично сличен закон со овој кој што е поднесен од страна на владата. Во однос на преименувањето на армијата, сметаме дека е срамно и дека практично се работи за рушење на угледот на македонската армија, ова што се обидува да го направи власта на
мала врата, а тоа е да низ овој закон практично го промени и името на армијата. Затоа се потребни две третини. Зошто нели е, како се вели, уставната процедура на промена на името на државата завршена? Не е логично дека ние бевме против името на армијата е така како што ќе биде? Не. Ние бевме против промена на уставот, знаете добро. И овој закон исто и како уставот се менува со две третини. Ако решиле од СДСМ да го именуваат името на армијата, од нас подршка нема добијат. Нека се најдат две третини во собрание и нека го сменат името на армијата, ама се сомневам дека ќе ги најдат, затоа се овие прозивки кон ВМРДПМН. Од ВМРДПМН е двотретинско мнозинство за промена на име на било која институција, вклучувајќи тука и армијата, нити добиле, нити ќе добијат во иднина. Да бидам јасен и директен. Но пак ќе ве прашам, дали не е тоа во контрадикција со вашето барање да се оди на предвремена ратификација на предлог законот нели за прием на земјава во НАТО, бидејќи логично е дека тој предлог закон ќе го содржи новото име на државата. Две работи има тука кои што би сакал да ги разделам. ВМРДПМН е за членство во НАТО било од основањето до денес. И сметаме дека е добро државата да стане членка на НАТО. Но во исто време ВМРДПМН смета дека Преспанскиот договор, начинот на кој што беше преговаран, начинот на кој што беше подпишан и неговата имплементација по тоа, не ги прифаќа, се против тоа, сметаме дека е лош договор, дека е капитулански договор и ние позади таа позиција стоиме. Така што го одвојувам едното од другото. Едно е ние да зборуваме да се прекрсти армијата, од армија на Република Македонија во нешто друго, а друго е дали државата да стане членка во НАТО, апсолутно треба да стане членка во НАТО. Да, ама која држава? Тоа е прашањето. Требаше да предложите предлог закон. Тој предлог закон немаше да биде предлог закон за прием на Република Македонија во НАТО. Ние во моментов се соочуваме со штетата која што ја направи Заев и Димитров со тоа што потпиша договор како што потпиша. Тој договор е реалност, тоа е факт, им се случува на сите и би биле неискрени ако кажеме дека не е реалност, но никој не може да бара од ВМРО да помане да е дел од имплементацијата на тој договор или дел од промена на името на државата, нити беше, нити ќе биде. Знаете дека логото на вашата партија, името, например, во ИПП е под новото име. Пишува Republic of North Macedonia, ВМРО да помане. Знам дека и уставот се промени, и сите знаеме како се промени, со каков притисок и како тоа се направи. Тоа е тоа што го имаме како наследство од Заев и од Димитров и од целата таа екипа таму. Тие се обидуваме во иднина да ги ублажуваме последиците. Има два начини да се направи тоа. Првото е да освоиме двотретинско мнозинство на овие избори, за да можеме да пристапиме кон промена на уставот и да го вратиме старото име. Доколку граѓаните не ни дадат толкава подршка, тогаш треба да направиме една брза серија на реформи, да ја ставиме Македонија практично на брза трака, да пробаме, еве да не давам рокови, но во скоро време да станеме членка на Европската унија и кога ќе сме на иста маса со Грција да пробаме да ги именуваме работите. Значи ние и како генерација политичари, но и како партија не се откажуваме од битката против преспанскиот договор затоа што тој нанесе штета на Македонија. Но знаете дека без него немаше воопшто да се отворат овие процеси, на пример, процесот за прием во НАТО. Сме го дискутирале во ова студио во еден друг формат договорот. Вие едно е да направите договор, друго е каков договор ќе направите. Сите кои што се разумни беа свесни дека нешто треба да се направи со Грција, но никој, вклучувајќи го и Заев до пред неколку месеци пред да потпише договорот, не велеше дека треба да се промени уставот, па самиот тој нели се колнеше во жицата и како беше, она веќе станува пародично и смешно, дека на крај памет не му паѓа да го промени уставот, па после тоа излезе со промена на устав. Така што не можете да оправдате лош договор со потребата од договорот. Едно е да има потреба, друго е вие да го направите тоа лошо. Во услови во кои што беше сключен тој договор, кога од грчка страна имаше преку 60 експерти кои што преговараа, од наша никој на крај еден се вклучи во финалето, предпоставувам дека таа е реалноста, јас сум спомнал и во ова студио, да им дајавме празен лист хартија на грците, им кажевме напишете што сакате, веројатно ќе напишеа полош договор од овој што го добија, може би ќе им беше непријатно толку многу работи ја добијат. Николовски, но веројатно знаете дека во случај да победите на избори, вие ќе речете бидете сигурни ќе победиме, и во случај Франција да ја крене рампата, и веројатно и тоа ќе се случи во следните месеци,
ВМРО ДПМН е начело на владата, ќе се соочи веројатно повторно со ситуација државата да биде блокирана, еве најмалку од Грција, поради овој ваш став кон преспанскиот договор. ВМРО ДПМН ќе се соочи после победата на изборите и формирањето на влада со многу проблеми. Гледаме што се случува во државата. Јас би бил еднакво дури и повеќе загрижен за состојбата во буџетот и за задолженост на државата. Ние можно е последната година се соочиме со ситуација да имаме лоши економски движења, може би инфлаторни движења, заради ова што го прави сега владата, пред се во пумпање многу пари во буџетот. Имаме историски највисок буџет следна година 4 милиарди, а од друга страна вештачки се креваат платите што може да отвори инфлаторна спирала. Така што ќе имаме многу проблеми за решавање, ќе го имаме и овој, ќе го решаваме. Македонија треба да почне преговори со Европската Унија. Основна причина зошто Македонија не ги почнува преговорите, еве бевме сега и во Париз, ни го кажа тоа директно и отворено, е високото ниво на корупција во државата, нема ни една друга причина. Тоа што сме го зборувале само ни го потврдија. Лани во јуни немало датум заради високото ниво на корупција и било кажано на владата дека нема да има датум заради таа работа. Зошто Макрон тоа јавно не го каже? Туку зборува за нешто сосема друго. Веројатно се работи за едни луѓе кои што имаат вака малце пристојност и култура и се обидуваат тоа прво да го издискутираат со партнерот од другата страна. Потоа се даде година дена, од јуни 2018 до јуни 2019 година, да се случи таа битка со корупција. Не само што не се случи, туку рекет не се случи. Па после се даде уште 3 месеци во кои што рекет се надгради со други рекет 2 и така натака. И никој во државава не треба да има никакви дилеми зошто немаме датум за почеток на преговори. Датум за почеток на преговори нема заради високо ниво на корупција, заради немање функционален систем на владење на правото и заради стратешката грешка на владата да ја стави Македонија во иста група со Албанија. Ајде Франција да ја оставиме на страна. Зошто тоа не го мислат другите земји членки на Европската унија? Па јас сум разговарал со неколку посериозни, го мислат. Никој од нив не ми рекол дека нема корупција во Македонија, напротив, сите велат дека има и дека корупцијата го разјадува општеството. Тоа е едно прашање, а друго прашање се причините во однос, зашто нема отворање на преговорите, бидејќи далеку сме од идеална демократија, сигурно. Абсолютно, во однос на старовите... Пристапување ќе треба членка да станеме. Тоа да? Е практично прашање на пристап. Има одредени држави кои што стратешки го гледаат регионот и велат има корупција, но наш стратешки интерес е овој процес да течи. И имате држави како Франција, како Белгија, како Холандија, ако сакате, кои што велат не, таму има висока корупција и нема реформи и ние треба да го запреме ова сега, затоа што не ќе да им се случи втора Бугарија и втора Романија. Практично, влезот на Бугарија и Романија во Европската Унија не само неспремни, туку и корупцијата таму расте и се случува како земји членки на Европската Унија, го има вклучено црвениот аларм да веќе такви процеси не се случуваат во последниот период. Ова го нема во официјалната реторика од ниједна држава членка. Дури еве и новиот комесар кој што доаѓа од Унгарија, која чие што влада веројатно е голем пријател на ВМРО ДПМН, е зборува нешто сосема друго. За потребата да се почнат преговорите со ЕУ веќе во март. И да се исправи грешката, внимавајте, грешката направена во октомври. Видете вака, јас и претходно сум имал одредени изјави кои што биле ценети од јавноста како, еве да речеме, контроверзни во однос на процесот на проширување. За жал се покажаја како точни, велам за жал, затоа што и јас не сум среќен што сум во право. Би сакал Македонија не само да преговара со Европската Унија, туку и членка да стане. Тоа е добро за сите нас и јас сум еден од оние политичари во држава кои што може би најмногу се залагаат за таа работа. Но, јас зборував дека ќе бидеме во иста група со Албанија, мене ми беше одговарано дека тоа е научна фантастика. Зборував дека дури ја се промени името во јуни минатата година нема да има датум. Тоа се случи и да не се цитирам сам себе. Еве сега кажувам дека основна причина зошто Македонија нема датум и веројатно нема ни да добие датум во догледно време додека оваа влада на власт е високото ниво на корупција. Се избориме ли со корупцијата барем да покажеме иницијално силни сигнали, а мислам дека во еден период од 5 до 6 месеци тоа се прави, ќе видите како се променат работите. Се согласите ли дека ако има забелешки на овој план на кој што зборувате, тогаш е, на пример, меѓу другото и затоа што случаите на САЈ, ово кои што се обвинети високи функционери на ВМРО ДПМН, поранешни високи функционери, се одлагаат затоа што застаруваат кривични дела. Гледаме еве деновиве што се случува со еден од предметите, ТНТ, например, што се прави одбраната за да го одложи завршувањето на процесот и изрекувањето
изпитувањето на пресудата. Па, и дека ако има некакви влијанија во тој дел во судството, тоа сигурно не се влијанија од актуелната влада. Бидејќи веројатно таа има интерес сето ова да оди побрзо. Ако зборуваме за СЕО, две работи се факт. Прво, СЕО целосно го изгуби кредибилитетот со ова што се случи со рекет. Практично, обвинителот кој што требаше да ја реши корупцијата во Македонија стана најкорумпиран во држава, што само зборува на за каков човечки карактер се работело. Ние тоа го зборувавме долго, никој не ни веруваше. Мислеше дел од јавноста дека мотивите се други, но еве се покажа дека е така. Сега исто ќе кажам нешто, може да прозвучи како ерас, но стојам позади тоа. Има два типа на случаи кои што се поднесени од СЕО. Едни кои што одат многу брзо и едни кои што одат многу споро. Кога ќе видите кои луѓе се во едните и кои луѓе се во другите, ќе сватите дека оние кои што се во коалиција и договор со Зоран Заев, таму судијата заборава по 3 месеци да закаже рочиште, па почнува од почеток. Оние кои што не се во договор со Зоран Заев, се тераат маратонски рочишта, како ова што го спомнавте од ТНТ од 12 часа, па утрената пак се закажува рочиште, немаат време луѓето да спијат, камо ли да се спремаат, и веројатно тоа ќе паѓа во Страсбур, затоа што го спомнавме Страсбур. Не знам колко е добар пример овој, и овој предмет се влечка веќе повеќе од 2 години. Јас гледам што се случува последниве денови, и со моето искуство во Советна Европа, можам да ви кажам дека заради недавање на еднаква шанса на двете страни, затоа што за јавноста кога одите на суд, двете страни се сметаат за исти, и обвинителството и обвинителите, многу случаи во Страсбур паднале и овој случај има потенцијал да падне токму заради ова што се прави. Но основната теза ми е дека тој кој што се договори со Заев, а има такви од претходната влада, тие мирно се шетаат по градов, ги има по градов, по забави и така натака, а овие други кои што не се договорија со Заев, одат по 12 часа на суд. Може ли да е друга тезата дека таму каде што се уште има влијание, а има очигледно такво, на структури кои што се под влијание на ВМРО-ДПМН и особено на ДУИ, може да сметаат на одолговлекување на процесите, а овие другите не. Она што можеме да го видиме во судството и обвинителството во моментов е дека СДСМ има воспоставено, или ако сакате делови од СДСМ, да не генерализирам цела партија, има воспоставено целосна контрола врз судството и обвинителството. Впрочем, тој да, кој што... Не помина нивниот кандидат за член на судскиот совет во собранието, а помина, например, тој на ДУИ. Да, ама... Така воспоставуваат контрола. Во другиот избор кој што беше паралелно, помина другарка на Заев, па вака добро прашање како другарките успеваат да се најспособни таму да ги изгласаат судиите. Јасно ми е на сите во држава што се случува. Е, јас реков, може ова да звучи како ерас, но стојам позади ова што го кажувам. Заев има целосна контрола, еве да конкретизирам, врз судството и врз обвинителството, и предметите одат како што него му одговара. Рекет, да не излезеше во јавност, никогаш немаше да се процесуира. Значи, да не излезе медиумите, и тука треба на сите да се честита, со агресивна кампања за тоа што се дозна, ние немаше да видиме ни истрага, каму ни судски процес не, истрагата за рекет. Веќе беше почната. Велам за јавност, велам ние немаше да видиме, мислам на јавност. Истрага веќе имаше. Мислам на јавноста, немаше да види ништо. Јавноста виде и истрага и гледа сега судски процес заради притисокот од медиумите, а кога ќе излезат сите факти кои што еве се уште даваме шанса да ги извади судот, веројатно ќе треба и да се проширува со други лица. Да се вратам сега пак малку назад во овој корпус на надворешно политички теми. Што ќе правите со Бугарија од позиција на идна влада, бидејќи имавте една средба со Борисов, еве ќе ја наречеме несрекна, во која што првите неколку минути беа снимени, покажани јавно, во кои што вашиот лидер и вие бевте лично присутен таму на средбата, даваше одговори на прашањата на Борисов во смисла на тоа дека да, се што е во функција на поддршка за ЕУ и НАТО поддржувате, а прашањата беа конкретизирани и се однесуваа на договорот со Бугарија. Очигледно е дека таму има се уште поприлично отворени прашања, особено во работата на таа заедничка историско-образовна комисија, кои што ќе се провлекуваат во следните години и ќе треба многу трпение, многу мудро за тие теми да се затворат. Вие дури ни базичниот договор не го признавате, предпоставам дека овие другиве теми тешко дека ќе можете да ги хендлате. Во однос на Бугарија, тоа што го кажа Мицковски на следбата е нешто што ние го кажуваме цело време, а тоа е дека
Подржуваме се што е добро за двете држави и двата народи и не подржуваме тоа што не е добро за двете држави и двата народи. Тоа што Борисов и неговата екипа настапија така што настапија крајно непрофесионално и тенденциозно да со мобилен телефон го снимаат разговорот, позади мојот грб, така беше поставена масата и да случајно еден од членовите на нашата делегација тоа го забележи па да прекинат, само зборува за нив и би им оставил тоа на нив и секако на граѓаните во Бугарија кои што нив ги гласат. Ама ако кажал тоа што го зборувате постојано, зошто би било проблем што било снимено? Не е проблем, затоа одговорив дека тоа што го кажа го кажува цело време, но затоа што испомнавте како беше снимено, треба знае јавноста дека тоа беше направено на еден чин кој што мене никогаш не ми се случило, претпоставувам ни на никој пристоен политичар досега, затоа што има правила како се случуваат средби. Но велам, тоа го оставам на граѓаните на Бугарија да се видат кој како и зошто таму носи одлуки. Во однос на содржината на договорот со Бугарија, практично и договорот со Бугарија и договорот со Грција се сведуваат на еден заеднички именител. А тоа е Заев велеше дека ги затвара отворените прашања. Гледаме дека со договорите кои што ги постигна и со Грција, и со Бугарија, затоа што се неквалитетни, не само што не се затворија отворените прашања, туку се отвараат нови. Наместо да се решат проблемите со Бугарија и со Грција, Заев стави клин во односите кои што тешко ќе се вади следни 20, 30, па може би 50 години, од причина што ја става Македонија во неравноправна позиција, на помала држава која што е надвор од Европската унија и која што постојано ќе биде притискана и од Грција. Да, ама друго е кога самите се согласите ќе ставите подпис на таква работа. Една работа е да ја користат позицијата, а вие да не сте согласени на тоа, а друго е да се согласите. Ама тоа Зоран Заев целно е направено, бидејќи Зоран Заев сакаме да оди во ЕУ. Зоран Заев потпиша договори со кои што создава нови проблеми, ние затоа реагиравме против тие договори. Ние сега гледаме што се случува со Бугарија. Може да замисли јавноста што ќе се случува со Грција, кога па таму ќе се отворат исти во овие прашања и ќе се створи комисија која што, а тоа треба се случи за брзо, комисија која што ќе треба да разговара за учебниците и за историските факти со Грција. Мислам дека ова што се случува сега со Бугарија ќе е песна во споредба со тоа што ќе се случува со Грција, затоа што Зоран Заев и Никола Димитров потпишаа два договори кои што се најкатастрофални можни во делот на затварање на проблеми. Не може вие да затворите проблем на начин што ќе кажете дека ќе се формира комисија за историја на Балкан, каде што секој има свој поглед на историјата, каде што, нели уште Черчил кажал, Балканот создава многу повеќе историја што може да прими, да консумира, и во такви услови да вие за тоа создадете комисии, само кажува дека или сте тотален аматер и не ги познавате работите, или имате други намери. Трето нема. Јас и вие вечерва нема да ги решиме тие прашања, но може би можеме да продискутираме уште една дилема поврзана со ова што го зборувате, околу договорот со Грција, договорот со Бугарија. Како со вакви ставови мислите дека ќе најдете партнер меѓу партиите на албанците по изборите? Па не гледам како прашањето за историјата е поврзано со албанците, затоа што за односот кон договорите со Грција и со Бугарија. Не, па одам на тоа. Комисиите практично говорат за историјата која што се несува на македонскиот народ, на ниједен начин не е засегнат албанскиот народ. Ајде го поедноставам прашањето. Ако тие, не, дозволете, ако ми дозволите, поврзано е со ова. Ако тие ваши ставови предизвикаат одново блокада на државата на патот кон ЕУ, тогаш Не мислам дека веројатно го разбирате прашањето. Но овде има многу битен дел кој што мислам дека голем дел од албанската јавност не го знае. Со Грција ќе имаат и албанците проблем. Затоа што начинот на кој што е поставен договорот и во дел на именување на населени места и во дел на комисијата која што ќе работи на историските во наводници факти, археолошки и факти и така натака. Мислам дека и албанците имаат сериозен проблем, затоа што ќе бараат грците одредни работи кои што се прифатени како константа во албанската историја да бидат избришени. Например, зашто била формирана Президентската лига? Например, дали има албанци или нема албанци во Грција? Што е со областа Чемерија, односно Епир? Како ќе се вика Солун? Како ќе се викаат градовите и местата кои што се во
ЕПИР, создавањето на албанската држава и така натака и така натака, еве нафрлам неколку кои што со потписот кој што го стави Димитров и Заев на овој договор, практично ги става и албанците во една подредена позиција, што ќе им се рефлектира и во Албанија, затоа што ако нешто се прифати како албанска историја во Македонија, природно тоа рефлектира и на Албанија, па живо сум заинтересиран да видам како тогаш ќе бидат одредени реакции, мислам дека нема бидат симпатични. И не сум среќен што се такви добијаме. Да, но тоа не е причина сега да го скокнем одговорот на моето претходно прашање. А тоа е... Во однос на партнер во албанскиот блок... Како ќе најдете партнер? Можам да кажам дека во овој момент имаме комуникација со сите политички партии кои што се застапени во собранието, а ги представуваат етничките албанци во Македонија. Имаме коректна комуникација со сите нив, имаме размена на мислења, ставови и така натака. Наша цел е да освоиме самите 61 пратеник, за да имаме практично еден комотен мандат. А ако можеме да освоиме и двотретинско мнозинство, би било идеално заради овие проблеми кои што ги имаме. Секако... Тоа што ќе се насмеам, знаете дека тоа не е возможно, нели? Зашто? Мислам, не, теоретски е возможно, но практично нема да се случи. Мислам дека со ваков СДСМ не знам дека освен оние кои што се строги членови на партијата и тие се разочарани дека било кој друг би ги системот гласал. Е таков. 6 изборни региони по 20 пратеници, Донтова формула. Не е толку лесно да се направи голема разлика во мандати. Не би рекол. Во однос на... Но како и да заврши резултатот? Колку и пратеници да имаме, секако ние прифаќаме реалноста во Македонија и сметаме, и сме сметали во минатото, дека добро е да има албанска политичка партија во владата, за да практично втората најголема зедница во државата е представена директно преку свои избрани представници во владата и ќе дискутираме со сите политички партии кои што ги гледаме како потенцијални партнери, ќе дискутираме на основа на програмски определби со тие со кои што ќе успееме да се најдеме програмски, со тие ќе правиме влада. На пример, што ако нивното барање да не се менува, да не се чепка законот за јазици, долж препораките на Венецијанската комисија, вашиот став е дека тие препораки треба најтно да се имплементираат. Мислам дека треба сме чесни. Ако зборуваме дека Македонија треба да стане член на Европската унија и ако еве вие алудиравте доколку имаме проблеми со договорот со Грција или со Бугарија, некој би можел во албанската заедница да има проблем со тоа заради членството во Европска унија, тогаш треба да знаат сите дека едно од основните барања на Европската унија после променетата методологија, ќе има промена на методологија, ќе биде почитување стрикно на препораките на соодветните стручни тела на европските институции, едно такво е Венецијанската комисија. Веќе еден амбасадор на земја членка на Европската унија тоа го каже и директно во изјава, така што не може мислењата на Венецијанска комисија да се почитуваат само кога ви одговара, а кога не ви одговара да не се почитуваат, така што наш принципиелен и цврст став ќе биде да се испочитува мислењето на Венецијанската комисија. Се ближат избори, се ближи прво 3 јануари, кога се очекува да биде составена нова техничка влада, која што ќе биде одговорна за спроведување на изборите. Дали во ВМРО-ДПМН е полека ги привршувате консултациите во врска со вашите кадри кои што ќе влезат во таа влада? Треба да предложите министер за внатрешни работи и министер за труд и социјала и во уште неколку ресори дополнителни заменици кои што ќе имат право на вето на одлуките на министрите. Планот ни е следната недела да дискутираме во рамки на органите на партијата и да ја донесеме одлуката во соодветниот рок. На 3 јануари треба да се формира оваа техничка влада за спроведување на изборите. Можам да кажам дека во однос на профил на луѓе размислуваме да се луѓе кои што се искусни, докажани, професионалци, но исто така може би ќе има и нови ликови, но она за што суштински размислуваме е формирањето на влада после 12 април, затоа што ова ќе е техничка влада која што ќе е ограничена само на спроведување на изборите и практично нема да има други ингеренции. Наша цел е да ВМРО-ДПМН формира влада во пол мандат, со 4-годишен мандат, која што ќе може да ја промени државата, да ја обнови Македонија, како што велиме, за да може да го реализираме на што ние програмска заложба. Зошто Мицкоски цело време како да остава простор, вели, сигурен сум ќе победиме, но не сум сигурен дали ќе направиме влада? Некако парафразирано, еве и синоќа во настав, во телевизиски настав. Поедноставил. Беше прашан за одговорноста, дали во случај, ако ВМРО-ДПМН изгуби на изборите, дали ќе поднесе оставка и така натаму. Рече, сигурен сум дека ќе победиме, но оставка ќе поднесам дури ако не успееме да формираме влада.
Јас апсолутно мислам дека ќе имаме преку 61 пратеник, кажав, дури сум по-оптимист, и мислам дека ќе бидеме во ситуација без проблем да формираме влада. Секако, доколку имаме помалку од 61 пратеник, ќе ни е потребен коалиционен партнер и тука не можете вие екзактно да дадете зададено дека мора некој да коалицира со ВМРО-ДПМНЕ, но гледајќи го сега расположението, прво мислам дека ќе имаме над 61 пратеник и второ мислам дека најголем дел од политичките партии на албанците со задоволство ќе влезат во влада со ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам што бевте дел од 360 степени, што имавме можност тебе да поразговараме на дел од овие актуелни теми. Благодарам на поканата и да ги честитам престојните празници на сите што не гледат. Благодарам уште еднаш. Благодарам. Останете со нас, по паузата е саботажата. Наметнатата дилема околу генетскиот код на македонските национални икони всушност станува трилема ако во неа поради недостиг на општа култура се вмешува уште еден геном кој комплетно може да ја измести предпоставената ДНК, лоцирајќи ја тотално лаички географски наспроти научниот, реален семеен, а потоа и национален локус. Сега сакам да прашам Гоце Делчев каде е роден? Во Кукуш? Так. Каде е Кукушана? Кукуш е во Бугарија, а значи Бугари не го оцеделче. Но Кукуш е во Грција, така? Во Грција? Да. Во Грција е Кукуш? Да. А значи Грција? Откако на ваков начин ќе се декларира потеклото, тогаш на сцена стапува јазикот, кој е најзначајниот дел од тој корпус. На неговите негатори не им се настапува со аргументи, туку со обиди за интерпретација, и што е бетер, со користење туѓи изразни форми кои дури не ни одговараат на символиката која се изразува. Ке го глумам за господинот Заев, кога тој може, можем и јас. Еви им шупак. Од шупак до шипак има драматично голема разлика, особено во поглед на давањето, но се зависи од начинот на кој се гледа на нешто. Ако во партијата сте се соочиле со второто, тогаш е известно дека наместо од брамбена ќе одиграте со нападачка формација, па субјективноста ќе доминира над објективноста. Во делот што се однесува на тоа дека ќе има крв до колена, и ако најмалку сакајќи да бранам некого во ситуацијата, јас го разбирам тоа на еден метафоричен начин. Но видете, ако малку се обидеме да се присетиме, имавме пострашна ситуација во која што имавме и видеоматериал, на кој што се тврдеше дека живи луѓе ќе се јадат. Снимено или не, а најчесто да. Примерот, наивно или не, влегува во вербална или телефонска конверзација, по која низата користени букви и знаци останува забележана во меморијата, па следува медиумска канонада, по која редовна мета, случајно или не, се тој и неговиот најблизок бизнис партнер. Јас го прашав брат ми дали нешто е конкретно разговарано. Она што го доби, вика да, човекот понуди таква локација, но бате, ти знаеш дека ние бизниси такви немаме. Може би такви бизниси немаат, ама затоа човекот со кој разговарал има на располагање такви детали, со кои јавно се нуди да исполни квотата за домашна продукција на националните телевизии, тоа бесплатно, во термини кои се за лица на возраст од плюс 18 години. Лично он со облечен гол во двете секакви пози, демек успел во целта и одработил тоа што треба. Ова исто го оставам за вас со молба, да, ако имате време или 24 часот, да се објави, да видите за која лично се работи. И на крајот, кога снимките ќе предизвикаат толку голема возбуда, па линиите ќе се вжештат. А сакам јавно да му се извинам на премиерот Зоран Заев за преписка на социјалната мрежа Вибер. Вибер е социјална мрежа, како што шупак е шипак, како што заканите се метафора и Гоце од Кукуш е грк. Проблемот не е во семантиката, туку дефинитивно во генетиката. Толку за вечерва, благодарам што бевте со нас. Се гледаме повторно в понеделник од 22.